Почитувани граѓани, почитувани медиуми. Ова е резолуција за македонските позиции во контекст на блокадите на нашата интеграција во Европската Унија, резолуција која што е донесена во Македонското собрание и е поддржана од сите политички партии. Ова, почитувани, е резолуција за македонските позиции во однос на Република Бугарија и е погазена од Христијан Мицкоски. Во оваа резолуција, почитувани, за македонските позиции, под број 4, јасно стои дека процесот за евроинтеграција на нашата држава мора да продолжи со, цитирам, уважување на вложените напори од наша страна за исполнување на критериумите. На ниту едно место во оваа резолуција не стои дека Северна Македонија нема исполнето некој критериум за членство. Напротив, и името на самата резолуција покажува, се однесува на блокадите на нашата интеграција во Европската Унија од страна на Бугарија. Сосема спротивно од резолуцијата за македонските позиции, Мицкоски на конгрес на ЕПП прифатил резолуција каде во еден дел е вграден ставот на Бугарија. Тоа е тврдењето во дел од резолуцијата на ЕПП дека не сме ги почнале преговорите со Европската Унија затоа што не биле, како што е наведено во таа резолуција, постигнати опипливи резултати во однос на спроведувањето на билатералните договори со Бугарија. Република Северна Македонија, почитувани, ги исполни сите услови за почеток на преговори со Европската Унија, а нивното незапочнување е само поради блокадите на Бугарија. Дури и со одлука на Европскиот совет е потврдено дека ги имаме исполнето сите услови за почеток на преговорите. Тоа е факт признаен и потврден од сите. Зошто Мицкоски прифатил усвојување резолуција од ЕПП со ставови на Бугарија, спротивно на македонските позиции и македонската резолуција усвоена во нашето собрание? Ова, почитувани, е прашање од врвен национален интерес и ваков чекор на Мицкоски, кој ги поткопува државните позиции во однос на Бугарија, е еднакво на предавство на националните интереси. Два дена лажниот патриот Мицкоски се крие, нема одговор ниту од него, ниту од Белата палата, зошто на конгрес на ЕПП прифатиле резолуција со ставови на Бугарија. Го повикуваме Мицкоски да излезе пред граѓаните и да одговори зошто прифатил резолуција спротивна на македонската резолуција за македонските позиции. Зошто Мицкоски и го направи ова на сопствената држава и на сопствениот народ? Благодарам.